Добар ден, Македонија. Збор 2 повторно за енергетиката. Ова видео е испровоцирано од дебатната емисија помеѓу министерот Крешник Бектеши и представник на опозицијската ДПМНЕ. Во текот на емисијата беа искажани многу податоци, меѓутоа не беше посочен главниот проблем со кој се соочува Македонија или главниот проблем поради кој Македонија е во енергетска криза. Ќе се обидам исто така како оние факт-чекери да утврдам состојбата за неколку изјави. Дали се вистина или лага. Прво ќе одиме во текот на дебатната емисија, министерот Крешник Бектеши кажа на неколку пати дека електрани на Македонија работат во полн капацитет. Сите слушнахме дека трансформаторот некаде загина помеѓу Турција и Грција и Македонија, односно не е стигнат. Јас напоменам во едно од предходните видеа да го стигне во месец декември. Истиот треба да се инсталира, да се постави на оригиналната положба, да се наполни со масло, да се изврша тестирање. Предпоставам дека и осигурителните компании ќе сакат да ги видат тие тестирања пред да биде приклучен во систем, со цел да може РЕК 3, третиот блок, да биде вклучен во систем. Без РЕК третиот блок, електрани на Македонија не работат во полн систем, тоа значи дека изјавата на министерот е лажна. Одиме понатаму. Премиерот на Република Македонија изјави дека струјата може да поевтини. Знам дека премиерот на Република Македонија не може да влијае на берзата во Унгарија, кога што Македонија набавува струја. Меѓутоа има влијание врз формирањето на цена од страна на државната електрани на Македонија. Електрани на Македонија излезе и каже дека ќе бара зголемување на струјата од 48 на 56 евра по мегават час. Значи, оваа информација е имал премиерот и не знам по која основа, доколку нешто се зголемува од 48 на 56 евра по мегават час, може да поевтини. Во комплетната цена за формирање на електричната цена за потрошувачите влијае цената за производство, односно електрани на Македонија, цената која ќе даде македонскиот електропреносен систем, односно МЕПСО, кој исто така е државно, као во повеќе навлати бара зголемување на цената, и цената која ќе формират ЕВН, односно дистрибуција, исто така дистрибуција во повеќе навлати бара зголемување на цената, така да не знам доколку сите три оператори побарат зголемување на цената, како премиерот издече заклучок дека цената на електричната енергија може да поевтини. Факт чекер, тоа е лага. Сега одиме повторно на дебатната емисија, јас ќе рафорам неколку податоци, меѓутоа на крајот од видеото, во неколку збора, ќе го објаснам каде е проблемот со кој се соочува Македонија. Имено, потрошувачката неколку години беше во стагнација, односно потрошувачката на електрична енергија во Македонија се движеше во некои 7,4-7,5 гигават часови, за да во 2021 година стигне на 7,9 гигават часови, што значи дека имаме зголемување од 6%. Наредните 10 до 20 години ќе имаме поинтензивно зголемување, бидејќи сите слушаме дека дали ќе почнат или нема да почнат преговорите, некои од системите кои се во Европа ќе стигнат, односно, во Скопје ќе имаме прочистителна станица. Исто како што реки, како што Чевлен и Галиште произведуваат струја со вода, манипулација со таа вода ќе троши голема енергија. Тоа значи дека ќе се зголемува потрошувачката за овие пумпни станици, за прочистителни станици, поради самиот стандард на граѓаните и така натаму и така натаму. Електрани на Македонија имаат некаде 1478 инсталирани мегавати или некаде околу 70% од потребите во државата. ТЕТО, која е приватна компанија, например, има едва 10% инсталирано. И сега тука е разликата. Со 70% инсталација на електрична енергија, електрани на Македонија не задоволува ни 60%, додека со 10% инсталација од ТЕТО, која е приватна компанија, значи тоа е приватна компанија, задоволува 30% од потребите кои не доаѓаат од увоз. Уште повеќе, или главниот проблем. Електрани на Македонија некаде во 2010 година имале производство од 6,47 гигават часови, за да во 2021 година стигнат на 3,25 гигават часови. Во превод, од 2010
кога беше Груевски, до 2021 заедно со Заев и новиот премиер, производството на електрани на Македонија паднало за 50%. Да повторам, производството на електрична енергија од електрани на Македонија, единственото место каде што државата може да даде социјална цена, паднало за 50%. Тоа е главниот проблем, тоа е главната енергетска криза со која се соочува Македонија. Без производство од електрани на Македонија не е возможна никаква социјална цена, целата цена ќе се плати преку увоз, а увозните цени сите ги знаеме дека се ближат 300, 400, 500 и 600 евра по мегават час. Да повторам, главниот проблем 50% намалување на производството на електрична енергија од домашните енергетски капацитети. Ви благодарам за внимањето.